Тек е изготвувањето на Националната стратегија за спречувањето на корупцијата и токму денеска беше одржана една од работилниците од серијата ќе има и во идниот период, кои се однесуваат на тоа како овие ризици на корупција во јавните набавки што ги констатираме и ги аргументираме низ овие податоци, како да се намалат, не е нималку лесно. Постојат дури случаи и се смета дека постои договарање помеѓу фирмите и дека си прават спотер, се вели тоа, или условно ја глумат конкуренцијата, па дури и во некои тендери каде што имаме двајца или тројца понудувачи, ние не можеме да бидеме сигурни дека навистина е тоа некоја добра конкуренција, туку едноставно се договараат помеѓу себе, заедно учествуваат на повеќе тендери и се знае во едниот тендер која фирма треба да добие, на следниот кој ќе добие, и на тој начин, нели, да го максимизираат, се вели тоа, профитот, ги држат цените високи и си го делат пазарот кој во кое министерство, односно општина ќе го добие соодветниот тендер. Она што според нас и во нашите предлози, зборувам како невладина организација, се во најголем дел насочени кон тоа да се зголеми контролата во јавните набавки. Тоа ни го бара, впрочем, и Европската Унија. Во извештајот, кога станува збор за јавните набавки, велат засилување на контролата, пријавување на неправилностите и следење што се случило со тие пријави. Оттука ние сугерираме и акцентираме